Донација од 30.000 денари од градоначалникот Благој Бочварски за спас на малата Валерија, на која треба да ѝ се отстрани тумор на мозокот. Дополнително од сметката на општината ќе бидат уплатени уште 10.000 денари, а во тек е и акција за собирање на доброволна донација од вработените во општината. Сега е потребно да покажеме солидарност, да се покажеме во вистинско светло, да бидеме хумани, бидејќи ова е многу важно за нашиот град, да успееме да помогнеме и да покажеме како во идниот период треба да се бориме за секој човечки живот. Валерија најверојатно треба да замине на операција веќе во понеделник. Дотогаш очајните родители мора да соберат 40.000 евра, колку што чини операцијата во Турција. До овој момент на сметката има околу 16.000 евра, сума која е помала од половина од потребната. Кутии за донации се поставени речиси во сите институции, кафе барови, маркети. Фудбалскиот клуб Брегалница најави дека влезот за саботниот натпревар со Каменица САСА ќе биде бесплатен, а на влезот на стадионот ќе бидат поставени кутии за донации. Повеќе групи и музичари организираат хуманитарни концерти. Со огромно срце и душа ве поканувам, четврток, 21 часот, кафе бари Лужен Штип, сите заедно да направиме еден прекрасен хуманитарен концерт, да донираме што е можно повеќе, да помогнеме на малата Валерија да биде најсреќно дете на цел свет. Се надевам дека таа ќе ни биде вечно благодарна, а ние сме сега овде да го направиме тоа за неа. Со позитивна мисла, сѐ ќе биде во ред. Дополнително, волонтери на Црвениот крст веќе трет ден одат од врата на врата. Нашите волонтери се распределени низ сите реони во нашиот град, меѓутоа ќе има поставено пунктови и низ централното градско подрачје, односно спрема намата на малиот плоштад, на градскиот плоштад и пред големите супермаркети. Од вчера се отворени и телефонски броеви за донација. По 100 денари се донираат со вртење на броевите 070 143 117 за Телеком и 143 480 за VP One. Активна за уплата е и жиросметката 3000 81 50 19 38, Комерцијална банка АД Скопје, со дознака Валерија Зафировска, хуманитарна сметка. Туморот на Валерија агресивно расте. Таа треба да се оперира во Турција кај еден од 10-те најдобри детски неврохирурзи во светот. Услов за тоа е родителите да ги соберат потребните пари.